Од анализите направени, рибникот работел со голема загуба, така да во периодот кој што е анализиран од период јануари 2017 до август 2017, трошоците се големи. И загубите се големи. Големи, нереално големи загуби. Можемо да кажам дека базенот е затворен, базенот Довледжик, односно ресторанот Довледжик, за мене таа е една од култните кафани и ресторани во Битола, но беше од проранешното раководство дадено под кирија на, за мене, некои 10-15 години нереални, за некои символични суми, со оглед дека корисникот не ги плаќаше редовно фактурите, договорот е раскинат и се наоѓа пред тужба. Додека пак за зафатот Довледжик, јас го велам зафат Довледжик, за тоа што е зафат за вода, а не е за спортски рекреативен центар, даен е на повеќе од 10 години за символична цена од 26.000 денари, што за мене е многу ниска. Редовно ги сервисира трошоците, ќе видиме што понатаму. А на селбата, доколку се пројават интересенти за некое приватно партнерство или давање под кирија, може би ќе се активира. Јас не сум поборник за давање, за отуѓување на населбата од јавното предпријатие Стрежево. Види државен ревизорски извештај, ќе побараме и бараме сега. Сега се чека само да дојдат да направат проценка на колку вреди на вложувањето, колку вреди ресторанот Довледжик, и за кратко време ние ќе го објавиме на тендер за да се јават оние заинтересирани да почне пак да работи ресторанот Довледжик, а со тоа ние да имаме пак зголемени приходи по основ на закупнина.